Гостен во денешниот дневник е Валентина Николовска, стручен соработник во Основен суд Крива Паланка и овластено лице за информација од јавен карактер. Господин Николовска, добро дојдовте во нашето студио и во нашиот дневник. Добро ве најдов, благодарам на поканата. Да направиме краток осврт на основањето и почетоците на Основен суд Крива Паланка. Основниот суд Крива Паланка е основан 31 март 1945 година со повелбата на АСНОМ за основање на редовни народни судови на Федеративна Македонија, поради што 31 март се смета за ден на основање на судовите во Република Македонија. Кога веќе зборуваме за Основниот суд Крива Паланка, ред е да кажеме дека прв председател во 1945 година е судија Радован Тошев Јовановски, додека сегашен актуелен председател на Основниот суд Крива Паланка, која функцијата ја извршува од април 2015 година, е судија Анкица Димитровска. Кои се надлежностите на овој Основен суд? Основниот суд Крива Паланка е местно надлежен за подрачјето на општина Крива Паланка и Ранковце. Со донесување на Законот за судови во 2006 година, стварната надлежност на Основниот суд Крива Паланка е намалена. Со тоа, Основниот суд Крива Паланка е стварно надлежен во прв степен во кривични дела и прекршоци, и тоа за кривични дела за кои што е предвидена казна до 5 години, доколку со друг закон не е определена надлежност на друг суд, за сите видови на прекршоци, освен за прекршоци кои што со закон е определена надлежност на државен орган на управата или орган што врши јавни овластувања. Исто така, Основниот суд Крива Паланка е стварно надлежен да одлучува во прв степен по граѓански спорови, и тоа во имотноправни и граѓанскоправни спорови, чие што вредност е до 50.000 евра во денарска противредност, доколку со закон не е определена надлежност на друг суд, спорови за надоместна штета до 50.000 евра во денарска противредност, како и спорови од работни односи, статусни спорови, вон процесни работи и други работи предвидени со закон. Каква е кадровската поставеност во Основен суд? Со какви просторни услови располага овој суд? Работата и задачите од надлежност на Основниот суд Крива Паланка се извршуваат од 37 вработени, од кои што 5 суди, заедно со председателот на судот, еден судија е делегиран во Основен суд Скопје, 2 Скопје. Останатите вработени во Основниот суд Крива Паланка се раководител на одел, советник, судски соработници, помлад судски соработник, самостојни судски референти и слично. Во однос на просторната обезбеденост, Основниот суд Крива Паланка работи во компјутеризирани канцеларии, сали за судење и едношалтерски систем. Имате ли современи модерни услови за работа? За потребите на судот имаме 4 судници. Во една од судниците каде што се одржуваат граѓански рочишта е инсталиран компјутерски систем за тонско снимање Фемида. Инаку целокупната работа во Основниот суд Крива Паланка се извршува преку програмата на АКМИС, и тоа од што значи тоа? Значи, од приемот на поднесокот до писмено изработување на одлуката се одвива во тој систем, тоа сите податоци во однос на предметот, странките се во тој комплетно документирање, така? Така. Е, сега започната примена на електронска достава преку овој систем, како и формирање на електронско досие и преку скенирање на поднесоците. Во сметководствениот дел на судот се работи по 2 програми, и тоа автоматизиран буџет менеджмент систем и месечна пресметка за интегрирана наплата. Така би ве запрашала да направиме осврт на 2015 година. Споменавме исклучително ефикасно во работењето, решени голем број предмети, решени и заостанати предмети. Во 2015 година во Основниот суд Крива Паланка примени се 4889 предмети, од кои на кривичен одел 1649 предмети, а на граѓански одел 1197 предмети.
Судот во 2015 година постапувал по вкупно 5554 предмети, од кои 665 предмети се предмети нерешени од предходната година. Од примените 4889 предмети во 2015 година решени се 4897 предмети. Значи решени се и стари предмети. Така, од кои на кривичниот одел 1694 предмети, а на граѓански одел 1160 предмети. Решени се и 2043 административни предмети. Што значи дека приливот на новопримени предмети во 2015 година е совладан на ниво на суд и се решени предмети од заостатокот. Освен тоа, што друго се работело во 2015-та? Имате ли одредени останати активности со кои што е би ја истакнале вашата работа? Во 2015 година основниот суд Крива Паланка, и тоа во период од мај до октомври, посвети големо внимание на класифицирањето, означувањето, средувањето на и архивирањето на предметите и издвојување на архивскиот материјал од документарниот материјал. Обемна работа ли е тоа? Се работеше, да, се работеше за еден огромен, сериозен, организацијски функционален зафат, бидејќи се работеше за предмети од 1946 година до 2015 година. Обработени се вкупно 112.784 предмети од сите области, а архивирани се вкупно 58.737 предмети, и тоа 36.722 од граѓанска област и 22.015 од кривична област. Во овој период се средуваше и архивата во судот во делот на сметководството. Бидејќи работата беше успешно завршена, на крајот Државниот архив на Република Македонија, подрачно одделение Куманово, даде согласност за уништување на документарниот материјал, предложен за уништување со истечен рок на чување, и основниот суд Крива Паланка, согласно законот за архивски материјал, спроведе уништување на вкупно 54.047 предмети од сите области. Во текот на работењето на судската архива и архивирањето на предмети, наидовте ли на некакви проблеми и останати активности? Се наидуваше и на просторни, и на организацијски проблеми, но сето тоа беше успешно завршено. Се увиде потреба исто така за доопремување на судската архива, така да истата беше доопремена со нови архивски полици. Ова се однесува на делот на архивирањето. Дали во вашите надлежности и во вашите тековни активности беа вметнати и останати други пропратни работни ангажмани? Во истиот период беше извршена уште една системска обврска, имено беше извршена проверка и се внесени податоци во казнена евиденција од 1994 до 2015 година, согласно со правилникот за начинот на водење, уредување и чување на казнена евиденција. Така би ве запрашала, за сето ова да се сработи, освен кадровски, необходно и финансиски да бидете добро подготвени. Има ли судот, располага ли се доволен буџет? Каква е финансиската конструкција на судот? Да, во 2015 година одобрениот буџет на основниот суд Крива Паланка е целосно реализиран. Пренесените обврски од изминатите години по основ на материјални трошоци во вкупен износ од 2.052.175 денари во еден дел се намирени во тековната година, така што заклучно со 31.12.2015 година вкупно ненамирени обврски по основ на материјални трошоци изнесува 1.264.967 денари, со што долгот е намален за 787.208 денари. Се планира делот ненамирените обврски да се намират со одобрениот буџет во 2016 година. Ово кажува дека основниот суд Крива Паланка во 2015 година работел во согласност со буџетските начела на ефикасност, ефективност и економичност. Ако сето ова го заокружиме, остана ли нешто што не проговоривме, би истакнале ли нешто еве за крај за заокружување на нашиот разговор? Судот своите одлуки ги донесува согласно Уставот,
законите и меѓународните договори ратификувани согласно Уставот, непристрасно заштитувајќи ги основните човекови права и слободи, обезбедувајќи еднаквост и равноправност на граѓаните. Но ова мислење што го имаме сами за себе не кореспондира со делот јавното мислење, по тие причини го даваме овој отчет за судот, за сработеното со цел добрите судски пракси да ги доближиме до граѓаните и да ја зајакнеме довербата на граѓаните во судството. Отворен е судот за јавноста. Имате ден кој го одбележувате, 31 март, споменавте. Правите отворен ден на судот, Основен суд Крива Паланка. Ви благодарам за гостувањето, а ние ги повикуваме сите кои што би сакале од близко да се запознаат со работата на судот. 31 март е релативно близко, би можеле на овој отворен ден слободно да го посетите судот и да бидете дел, како што рече и господијата Николовска, од другата страна. Благодарам.